Dobrodošli во новиот неделен микс. Како сте? Се надевам дека сте добри и дека уште повеќе ќе ви се разубави денот гледајќи ја нашата емисија и слушајќи ги темите и мене и моите гости секако. Затоа ве поканувам да бидете заедно со нас следните 2 часа. Е, почитувани гледачи, сега ќе зборуваме на тема семејство и семени системи. Семејството е основна клетка на општеството, тоа е најважната заедница во која детето ги стекнува првите навики, вештини, емоции и ги обликува своите први сознанија. Што е семеен систем, како функционира и како влијае на нашето секојдневие, какво е чувството на припадност и лојалност влијаат во нашиот живот, на овие прашања ќе ни даде одговор Марина Анчевска, таа е НЛП мастер тренер и системски коуч. Марина, добро дојдовте. Добро дојдовте. Добро ве најдов, Марија, да. Секогаш е пријатно да се биде еве во вакво друштво и да се разговара на вакви значајни теми. Апсолутно, семејството е важна тема и овие семени системи баш ние еве сега во продолжение ќе ги објасниме. Па кажете ниве за почеток, што е семен систем? Да. Тоа е системот од каде што потекнуваме. Меѓутоа, да објасним и малце пошироко, систем е група на луѓе. Систем може да биде, нели, на работа, тимот, организацијата, систем се нашите, да кажеме, пријатели со кои што секојдневно се дружиме. Меѓутоа, овде каде денеска ќе зборуваме за значењето на семениот систем и тоа е всушност системот наш, во кој што ние прибаѓаме, татко, мајка, брат, сестра, што имаме и нашите предци. Тоа е и колко, какво е значењето и влијанието на тој систем од каде што доаѓаме во денешниот момент, во тоа што ние се идентификуваме со нашиот живот, со нашата работа, партнерите кои што ги бираме, значи целосно како тоа влие на нашето секојдневие. Многу често ќе кажеме па тоа е така карактерно на мајката, на таткото, на дедото и така. Не е случајно. Се тоа си потекнува од. Си потекнува, често пати луѓето знаат да кажат, па судбина е, такви сме ние во нашето семејство. Е, јас сакам токму да зборуваме за тоа, бидејќи тоа не е, не мора да биде така. Ние сме само лојални деца на нашите родители, на нашите предци, меѓутоа таа лојалност има секако и многу позитивни работи, меѓутоа може да биде и многу ограничувачка. Така, во која смисла има позитивни и негативни аспекти? Например, јас се еве вака секогаш објаснувам едноставно практично, ако нели ова е гасеничка, убава шарена гасеничка, ако на пример ова сум јас, гасеницата, сите овие шаренила позади мене се моите предци. Со сите нивни трауми, загуби, убави моменти што ги живееле, што значи дека јас сум дел од таа временска линија која што ја носам со себе, таа временска линија, тој систем има некаква меморија, нели, која што се пренесува генерацијски, тие се трансгенерацијски образци, јас не можам да полетам, да бидам пеперутка, се доека не се ослободам од траумите и загубите и стратегиите на преживување што ги имале моите предци. Тоа е толку едноставно објаснето. Меѓутоа, бидејќи ние сме лојални деца, ние повторуваме работи, затоа што сме така навикнати, тоа сме го гледале од нашите родители, од нашите баби и дедовци и мислиме дека така треба. А може би токму тоа е пречката да можам јас да го отворам својот потенцијал и да го живеам својот живот, всушност од гасеничка да станам пеперутка. Така, и се случува така и од може би дисфункционални семејства, средини, да тие трауми се продлабочуваат може би понатака во живот. Апсолутно, да. Значи, еве вака, значи, што, во овој семените системи која ќе земеме, има неколку работи кои што треба прво да ги разбереме. Многу е важно, прво е важно, значи, времето, како поим, значи, кој е прв во семејството, годините, нели, кога, дали си прво дете, дали си второ, дали си трето, значи, каква, кое е местото,
Тоа значи дали сум ќерка, внука, мајка, татко, што и да е. Значи, кое ми е местото и каква е размената на информации, на љубов, на енергија помеѓу членовите на тој систем. Тие се основните работи. Меѓутоа, семејство, живот, нели се случуваат разни работи во животот. Трауми, загуби, загуба на имот, загуба на пари, убиства, војни се случувале. Значи, се што прават членовите на едно семејство, прават се само да избалансираат нешто во систем. Едноставно објаснето, не знам дали се гледаат куклички венели тука, ако овие се таткото и мајката, така? Прашањето е са јас се раѓам, нели? Дете нивно, доаѓам, пред мене имам сестра, така? Сестра, па сум јас. И са ние си имаме своје место. Може би, нешто се случува, не е ова во моето семејство, ова од искуство што го знам од клиенти, например, починува едниот родител, така? Обавезно нешто се случува во системот за да се пополни таа празнина. Може едно од децата да застане на местото на родителот, да превземе таа улога, може заштитничка. Заштитничка одговорност, се зависи од тоа каков бил родителот. Тоа е едно, нели, некаква травма што е во нашето опкружување сега. Меѓутоа како било, на пример, ако таткото изгубил татко, така? Што се случувало, нели? Исто во неговиот систем. Може би тој застанал на негово место, така? На местото на татко му, што значи дека во семејството кое што тој ќе го создава, ќе доминира, може би, во дупла улога на татко. Што значи дека овие деца исто имаат некаков дисбаланс во начинот на кој што функционираат, само поради дуплата улога на таткото. И сега тоа не е тука да објаснувам јас кој како требало или кој е крив, апсолутно не. Секој што е дел од системот, правил нешто што мислал дека е така најдобро и бидејќи тоа го затекнал од системот пред него, од таткото и мајката, од бабите, дедовците, ние всушност нешто повторуваме. Значи, прво и основно е важно каде ти е местото. Значи, на овој татко, местото не било тука до мајката. Значи, местото е веќе изместено. Што значи дека се случува некаков дисбаланс, така? Исто е многу значено во која големина си. Овој дете, ако било ова дете, во улога на татко, заштитник, или во улога на заштитник на мајката, нели, не е во годините. Значи, е поголем од тоа што е. И тоа е исто така некаков дисбаланс се случува. Значи, не си во годините. Замисли сега, овој татко, нели, формира семејство, оди на работа, има систем од луѓе, например, е менеджер, тој се уште е во улога на татко. Се уште е во улога на заштитник на тој тим. И тие луѓе што се делат во својот тим, може би очекуваат од него цело време, не превземаат одговорност. Значи, настанува и таму некаков дисбаланс. Значи, тоа се тие работи што треба да ги разбереме прво за тоа каква улога ја имам во мојот систем. Дали таа улога што ја имам ми користи или е само улога што ја носам поради траумите, загубите што се случувале во системот од каде што потекнува. И вие сте НЛП тренер и системски коуч, исто така, како вие ги учите вашите ученици, студенти на оваа тема конкретно? Разбираат ли како тие го прифаќаат сето тоа? Така, едноставно. Сега тоа се прави, тоа се, например, семените консталации, се апсолутно тоа, кој што се идентификува, нели, што недостасува во системот, што е исклучено, дали е личност исклучена, дали се парите исклучени, дали се исклучена загуба некаква е направена, значи, кој што пополнува во системот. Например, еве, еден обичен пример од праксата, девојка една која што дојде кај мене на коучинг, вика, јас вика сум многу, да кажеме, во депресија, меѓутоа лично, вика, јас немам
нешто да ми се случило травматично нели во мојот живот, да имам такво чувство на депресија. Да. Сега веднаш што правам јас, правам мапирање на системот од каде што доаѓа. И викам, покаже ми го твоето семејство. Значи тоа сега тука го покажувам со куклички, меѓутоа има и други начини. Значи она го прави ова. Ова се татко ми, например, ова е мајка, еве го таткото, еве машко, таткото, еве мајката, дека јас сум овде, а дека сестра ми е тука. И са ова нешто кажува, така? Нешто покажува. Што значи сега ова ја прашува? Па вика, тоа е, вика, јас сум така малце како мајка ми. Вика, мајка ми е, вика, подепресивна, има така падови, вика. Некоја сестра ми, вика, е таква една енергија, вика, толку една позитивна, вика, она со татко ми, таа со татко ми, вика, си септен споен. И викам, што е причината, нели? Има ли нешто да се случувало во системот? Па не, вика. Јас сум, вика, од секогаш така, вика. На моменти депресивна, па после ки излезам од депресија, вика, сум окей, вика, ама, вика, не знам од каде, вика, не знам што е тоа. Требаше многу време за таа да ми каже дека имали уште една сестра која што починала. Ја требаше долго време да ја стави сестрата исто тука. Викам, кога почина сестрати? Па вика, не ја знам, вика, јас не се, вика. Таа, вика, почина пред ја да се родам. Оке, викам, како, викам, што си слушала ти за Незе? Па, вика, не сум слушала многу, вика, не се збореше, вика, за Незе. Меѓутоа, вика, мајка ми беше секогаш важна. Викам, а што правеше ти, викам, во однос на мајка ти? Па така, вика, да ја развеселам, вика, ја сакав мајка ми да ја направам срекна. И што се случува со текот на животот? Таа ја превзема травмата на мајката и прави се за да го пополни местото на изгубеното дете. И тоа е, значи, што сакам да кажам, травмата или таа состојба со која што таа дојде кај мене на коучинг е преголема за незиниот живот. Значи, не е само незина таа депресија што ја носи травма, туку е од лојалност исто спрема мајка. А бидејќи сестри е родена пред смртта, значи, кај не се сосема друга енергијата, бидејќи енергијата на родителите пред да го изгубат детето било многу поразлично. Таа растела во таква енергија. Имам илјадници примери што можам да ги објаснам за тоа колку е важно ние да знаеме, нели, што се случувало во нашите семејства. Меѓутоа не можеме секогаш да дознаеме, нели, за нашите предци, баби, може би за бабите, да, за прабабите може би нешто. Меѓутоа ние сите носиме нешто од системот и са на една страна можам да кажам некој што има енергетски потенцијал да го израмни тоа што е изгубено, да израмни травмата со тоа што нели поминува низ него преку личен развој е чест. Затоа што тука прекинува, не се пренесува на следните генерации. Некојаш луѓето кои ќе доаѓаат толку обземени од состојбата, од проблемите, од предизвиците, всушност кои ќе разберат дека тие прават прочистување на системот од каде што доаѓаат и го чистат патот за нивните деца е големо леснување. Така, да. Да се стави една граница помеѓу тоа што било и сегашноста и нивната. Така, затоа што ние травмите не можеме да ги смениме. Меѓутоа, начинот на кој што тие се појавуваат во нашиот живот, преку тоа што ние, например, се доживуваме еве себе си, депресија, анксиозни напади, например, проблеми со пари, конфликти на работа, неноѓање своје место, тоа се само симптоми. Кој што ние работејќи на тоа давање почит на предците и осознавање на сите тие травми и загуби, семенува динамиката, семенува заплетот. Да, ете, семената консталација е метод, пристап, да, примената филозофија, проучување на односите меѓу луѓето и корисна алатка за откривање на сите оние образци на однесување. Да. Многу е комплексна оваа тема. Апсолутно е комплексна тема, меѓутоа има структура. И лесно се работи на тоа. Ова не е
нешто што треба го работиш цела година еднаш неделно. Не. Туку е практично, едноставно, со тоа што, нели, осознаваме, прво прашуваме, ни треба содржина, нели, што се случувало во семејството. Некогаш и ние самите не знаеме, нели, од каде тоа доаѓа. Еве, например, јас сум дете на мајка ми, која што се избегани од Егеска Македонија. Значи, јас тие незени трауми, што она била мала кога тие избегале, не ни знае. Меѓутоа, она имала, била живела одвоено од незините родители од 9 години. Значи, тоа е таа сепаративна травма. Тоа е нешто најголемо што може да се случи за едно дете. Значи, тоа е онака да бидеш одвоен. Са може да биде одвоен. Јас сум исто била одвоена кога сум била родена, сум имала проблем со убото и сум била, не знам, таму 20-30 дена во болница. Значи, јас секогаш сум имала чувството дека јас морам се сама. И морам нешто да правам, значи, за да бидам видена, слушната. Значи, тоа се си има влијание. Меѓутоа, тоа за мојот живот е тоа многу големо. Значи, тоа напуштањето на мајка ми на родната земја, напуштањето на родителите. Татко ми ја изгубил мајка му кога имала 11 години. Значи, тоа се све некоја сепаративна травма што јас исто сум ја живеела долго време. Имало влијание на мен. Меѓутоа, преку ете тие консталации што се прават, се осознава со тоа. Доаѓаш до сознание дека тоа не е само твое. Дека можеш и да го оставиш таму каде што припаѓа, дека ти во твојот живот можеш да бидеш срекна, не се сама, дека имаш родителите, ти се живи, имаш брат, сестра, тука се сите, пријатели. Меѓутоа, тоа чувството е многу поголемо некогаш од тоа што треба. Да. Марина, се случува во денешно време многу зачестани појави како што е мобинг, насилство, конфликти. Колку тоа е поврзано со тие семени системи? Се е поврзано. Еве, гледаме и во училиштата што се случува насилство помеѓу децата. Децата само моделираат тоа што го гледаат дома. Значи, или го гледаат во поширокото обкружување. Че ако детето е постојано критикувано, детето е, му е постојано кажувано како треба, тоа дете или ќе стане премногу самокритично, или ќе критикува се друго. Па потоа, ако ќе дојде во тинеџерските години, ќе бара некаде да припаѓа. И тоа може да биде после родителите да кажат припаѓа во лошо друштво. Меѓутоа, тоа дете бара некаде чувството на припадност затоа што може би дома не е целосно видено, не е начин. Приметено, така. Да, да. Значи, тоа децата, ние сите, покрај тоа што носиме нешто од нашите преци, околината во која што живееме, важен е односот што го гледаме помеѓу родителите. Ако тие како партнери, например, не се свртени еден кон друг, значи го ставаат детето измеѓу за да комуницираат преку детето, тоа дете исто така има некако вид на травма, да кажеме. Са, травма не е само некој да умре, нели? Да, да. Меѓутоа, креира некаква стратегија, завзема некаква позиција, не е веќе дете. Туку прави нешто за да ги спојува родителите. Може да се каже дека секој во себе има некој вид на ета таква травма. Секако. Мислам, сите ние нешто носиме од порано, ето од тие семени односи и така натаму. И како ете да се бориме со тоа? Да се ослободиме? Да. Тоа се гледа исто и преку вредностите, убедувањата што ги имаме. Например, ако си растена во семејство кое што викаат животот е борба, ти сигурно ќе се бориш во животот да направиш. Нема да бидеш лично што ќе вика, е, лесно и да работиве, нели? Не мора ја све да правам. Тоа се тие некои образци, убедувања кои што ние постојано сме ги слушале, сме ги гледале, може би родителите ни викале, ние сме се мачале за вас. Значи, тоа е уште поголема одговорност сега за нас, ние да се покажеме од тоа што нашите родители ете се мачале за нас, ние мораме тоа троду не знам колку пати... Да го оправдаме. Да го оправдаме тоа, да. Меѓутоа, не мора на тој начин. Значи, можеме ние да прифатиме нивната грижа, нивната позитивна намера, меѓутоа, ние можеме тоа да го смениме. Не мора да се борам во се.
Значи не мора, да, не мора да биде да живеам живот за двајца, за да се докажам себе си дека ме бива. Големи се тие влијанија и како што спомнавте вие, зависно кој како дома е третиран и во каква средина е растен, тоа се потоа се гледа. Да, понатака. Ама нема идеална средина. Нема, да. Затоа што и нашите родители доаѓаат од, нели, од некоја друга средина. Да, го живеат животот затоа што така го гледале и нивните родители имале. Сега во минатото имало и загуби на имот, и загуби на пари, имало војна, па и убиства се случуваат, нели. Тоа се се нешто што понатака апсолутно влијае на тоа како ти ќе го мериш животот, по кои критериуми, какви стандарди. Да. И може да се каже дека преку вашите работилници сето тоа некако ќе се искристализира, ќе станат работите појасни? Да, апсолутно. Прво ќе почувствуваш дали ти е местото таму каде што ти цело време стоиш, например, да, која е твојата улога, може би си само медиаторот помеѓу родителите, нели? Некој што балансира, например, деца кои што често се разболуваат, деца кои што покажуваат некакво однесување што не е, например, прифатливо, однесување, тие деца само прават нешто за да го подобрат односот на родителите. Не прават туку така. Да. Значи, нешто прават само за да избалансираат, да направат некаква рамнотежа. Кога ние ќе почувствуваме дека оке, тоа што сме го правиле ја одиграло својата улога, може би, на некој начин, може би е време да го смениме тоа. Или да не го користиме, јас сум апсолутно исто во некаква улога на медиатор, некако со емоции пристапувам на работите, тоа во работата ми користи, меѓутоа не секаде. Да, јас сум така, никако секогаш со емоции, со ете... Да балансира, да. Меѓутоа не ти користи секаде. Да. И тоа е освестување дека јас можам да одберам во кој контекст ќе искористам, какво однесување ќе користам, тоа е апсолутно откровение за многу од нас. Да. Еве како што објаснив, нели, за тој некој човек што бил во улога на заштитник и на работа го прави истото, таа негова улога на работа може да го чини бърнаут. Апсолутно, да. Да. Не му користи веќе. И може би улогата во системот со мајка му и татко му што починал, тој одамна е починат. И таа улога веќе таму не му користи. Значи, тоа е освестувањето каде си, кое е твоето место, во која големина си, што исклучуваме од системот, што вклучуваме. Може би ги вклучуваме за губите, цело време се збори за како е животот тежок, како е се случуваат тешки. А не треба така, нели, Марина, во одредени ситуации, ето дека точно е, никому не му е лесно, нели, меѓутоа да. Сега одиме со негативно постојано, дека се тешко, дека се мачиме. Да, дека треба ништо... некоја ведра и позитивна мисла сепак. Што значи тоа, го исклучуваме животот. Значи, ако ние само негативното го вклучуваме, а исклучуваме животот и радост, тоа и може да се примети кај децата. Имаш деца што жално е, меѓутоа така, летаргични, нема енергија, уплашени, уплашени во страв. Да. Тоа е нешто се случува во домот. Значи, мислам дека има доста и родители, ве јас и како родител, нормално таа улога, никогаш не знаеш дали си доволно добар, дали правилно постапуваш и така натаму, но сепак има, ми се чини дека некои родители кои што претеруваат во таа строгост и држење на некој војнички, да кажам, дома да, се да е така, и ми се чини дека и самите деца се плашат и се како повлечени. Да. Меѓутоа, нели, секој си знае најдобро како да си ги воспитува децата. Се е тоа, ке и ти го правиш најдоброто што знаеш и умееш сега и овде. Така, денеска. И позитивна намера има твоето однесување. Меѓутоа, треба да бидеме свесни да гледаме ако детето нешто прави, нешто покажува, не е до детето. Значи, треба родителот да се праша о себе си што ние правиме во овој наш семеен систем, што на детето му се случува тоа. Да. Значи, не е и да се разговара со детето и родителите меѓусебно. Да се работи. Да се работи, личен да. Развој треба. Тоа не можеме сами. Тоа е навистина еден процес во кој што стручно треба да се влезе во тој процес и секако со секоја благодарност и почит на нашите предци, на нашите родители, меѓутоа се е тоа менливо, се тоа може да се смени, меѓутоа сами не можеме. Тоа не треба да се побара помош од стручни лица кои што се знаат
својата работа, да ни улеснат на сите нас. Да, така да и тоа би го правиме за да им помогнеме на децата, да помогнеме на иднината, колективната иднина. Так. Бидејќи тоа што се случува сега во Македонија е резултат на сите тие изминати работи, што е ставено по тепих, исклучено, не се комуницира, не се зборува за некои работи, и тоа преку децата излегува на површина. Така е, така. Да. И самиот систем и самото општество ни е такво, но да, ете, со ваквите разговори ќе ги потикнем и нашите гледачи, верувам. Се надевам дека е така, меѓутоа секој од нас треба да знае кај му е местото, колку вистински години има и како прави размена на информации, што исклучува, што вклучува во неговиот живот, на што му вика да, на што му вика не. Многу ви благодарам за ова гостување, многу корисно и ете, во друга прилика секако на некои други теми ќе разговараме. Благодарам и на вас. Почитувани гледачи, ете, да бидеме подобри едни со други, да разговараме со нашите деца и генерално едни со други, да пробаме да се разбереме малку повеќе. За кратко се враќаме во неделниот микс, бидете со нас.